има наградна игра на Хайнекен. Купи кој било три Хайнекен пакувања, а фискалните сметки, заедно со твоите лични податоци остави ги во Хайнекен кутиите на продажните места или испрати ги на Пуштенски фах 228 и можеш да освоиш 5 VIP карти за финале на Лига на шампиони или 50 мобилни телефони. Со Хайнекен, на финале во Рим.